Дали политиката на проширување на ЕУ и понатаму се базира на мерит и на познатите копенхашки критериуми, или геополитиката ги вмеша своите прсти и длабоко ги помести темелите? На оваа тема вечерва зборуваме со една извонредна експертка. Откако еврокомесарката Марта Кос неодамна кажа дека Македонија е тажна приказна во процесот на интеграциите. Но дали она што е тажно во целата таа политика е само Македонија? Останете со нас. Dear Funda, welcome to Skopje and welcome to Agenda 35. Well, thank you for having me. It's your first time here, if I'm not mistaken. It's my first time in Skopje, yeah. Yes. You are an expert in the field of rule of law, the most important, the key issue in the process of EU integration. How do you see this criteria, let's say? Is it a challenge in a way? Well, of course, it's a challenge on the one hand, but it's also, well, let me start by saying it is really key also for EU membership and also for the accession path into the EU membership. Just to give you an example, for participating in the single market, fully participating in the single market, rule of law is also key, because you need courts, you need procedures that are all equal in all member states. And so this is really something which is key to and fundamental to all accession candidate countries, but also for EU member states. I always say rule of law is not only one of the values of the European Union, but it's one of the fundamental constitutional principles of the European Union. And also the EU member states need to abide by it, and we also have problems within the European Union. So it's a challenge both, you know, for the accession candidate countries, but it's also a challenge within the European Union. I think we need to also have a common approach in order to solve that. That's what we thought always, that when we think about Copenhagen criteria, rule of law is something that first comes to our minds. But now, with everything that is happening in the geopolitics, do you think that maybe somehow it's shaken this approach, actually? Well, I think you can then actually refer to the two logics in the EU's enlargement policy, because of course there's the one which we call the transformative logic, which is really focused on the Copenhagen criteria, the so-called Europeanization of the accession candidate countries, going through the acquis and preparing the accession candidate countries for participation. But then there's also the other logic, and this is the geopolitical logic, and we actually saw that after Russia's full invasion and war of aggression into Ukraine, that the geopolitical logic has taken over. And this is more on security and power and really kind of making the European Union a secure place and also a powerful place within Europe and within the global scene. And this is also where the accession candidate countries then come in. Those two logics actually need to be kind of addressed together, because if you have a paramount geopolitical logic, you cannot forget about the Copenhagen criteria and you cannot forget about the rule of law. And I think here we actually have to see how we can accommodate that. We can see the gap, actually, and we witnessed something similar in before, because many of the, maybe not many, but for example, when Bulgaria, Romania joined the EU, it was also this logic of geopolitics more than the first one. Did it help the EU, or it made a bigger problem, let's say? So why is it important for the first logic to still be alive? Well, I think, of course, every enlargement of the European Union has always been geopolitical driven. So I think this is a fact. But then I think, particularly with regards to Bulgaria and Romania, we've seen that there the consolidation process of the transformation was not yet fully completed. And then there was the hope that this could be finished while being an EU member state. And we saw that the leverage of the European Union on those countries was actually weakened once they've entered the European Union. Then, well, we call it the so-called Copenhagen dilemma. And then you really see that Bulgaria and Romania, they only became Schengen, you know, last year, and full Schengen member this year. So almost, you know, 20 years after they became the members of the European Union. So I think it is important to really focus on the consolidation of the rule of law before becoming a member state, in order to then also make the membership more beneficial, and that you also get all the benefits of the membership once you're a member state. What's happening in Ukraine is awful. I mean, it's horrible. And of course, people from the Balkans who also remember terrible wars on this territory, they feel empathy and they do support the European integration of Ukraine and Moldova and the whole that so-called Eastern Bloc. But they also, in a way, feel that they've been left aside with this process, because the speed of the so-called fast track of Ukraine and Moldova is there. And here also, do you think that there is no risk of security and stability in this region when we think and talk about geopolitics and the enlargement process? Do you think that also the focus should be here in this region? Well, I think, of course, the geopolitical motivation is very clear, that we show also Russia as the aggressor, that, you know, those countries belong to the European fold and they share our values and we need to defend the values. I think this is very important. But I think what is also important then to very clearly communicate to Ukraine and Moldova is that there is no thing like a fast track enlargement. So this basically, or accession. So this basically does not exist. So it was very fast. Excuse me for interrupting. This term was also used from some EU officials. I mean, like a term. Yeah. So let's say the opening the accession negotiations and also giving the perspective, you know, as a candidate status, that was fast track. That was on high speed, I would say. But now that they have entered into the procedure, there is no fast tracking, because also the same Copenhagen criteria apply to them. So they have to go through the same procedures, and they need to be aware of the fact that this takes time, basically, you know. So, but it is a merit-based approach. So you cannot say only for security reasons we're gonna accept, for example, Ukraine into the European Union and then deal with the Copenhagen criteria afterwards. Yes. But what I do think is what we need in general, and this is also, well, maybe also just saying one thing, this entire geopolitical motivation, I think, also helped North Macedonia and Albania in finally receiving the opening of the accession negotiations. I think this is also, I think there was so much movement in the enlargement process in 2022 and 2023, which might not have happened if the geopolitical situation would have been different. So it was a response actually on It was an entire, you know, it was comprehensive response, because of course you also knew that you could not only deal with Ukraine and Moldova when you have other countries in line for almost two decades, you know. So I think that was something that was happened. Now we are in the procedure that we have to look into the details and the technical details of the enlargement process. And here I think we have to find ways of really making the so-called merit-based approach more visible, basically. And for me, things like gradual integration, staged accession, all that, where you can really kind of see, okay, you did some reforms, and then you also feel the progress on your path into the European Union. Yes. And I think there are certain ideas out there, but this is worthwhile more considering. Quid pro quo logics. The thing is that unlike Albania, we didn't actually fully open the negotiation process. We opened the first phase, and we have another thing on our path. But the thing is that when we talk about geopolitics, in our case, it's also introduction of bilateral issues that interfere with rule of law and all other Copenhagen criteria. Do you see the risk of introducing this type of issues within the process? I think this is a big issue because, and I think North Macedonia is one of the prime examples of how bilateralization actually of the process gets into the way of the process. It's undermining the process. So if you do the reforms and then you have certain EU member states that then decide on the process based on other issues, like Greece or also Bulgaria, that of course undermines the trust in the accession perspective and the trust that the country will, in the end, eventually actually join, because the EU member states are going to take this decision unanimously. And it's basically a double unanimous decision, because it's the unanimity in the Council, and each and single member state has to ratify the accession treaty. So we actually have to find solutions to that. For me, one of the solutions would be to at least introduce qualified majority voting in the accession negotiations process, for opening chapters, for deciding on benchmarks and all that, to have more dynamism in the procedure. I'm afraid that the final decision will have to remain the unanimous decision because it's treaty change. Yes. And so this might be then still a challenge. The trick. Yeah. This idea is actually more and more popular in many countries. Germany is one of them. You've mentioned the possible risk, but still the awareness that some substantial reforms will be needed within the European Union is absolutely there. It's not only about the enlargement. It's about many different policies that it's difficult to be implemented in a way with this type of making decisions. Exactly, and actually I was also part of the Franco-German expert group on institutional reforms. We were mandated in 2023, a bit in reaction of the enlargement policy that was revitalized. But we basically also looked into how to increase generally the EU's capacity to act. And I think, of course, qualified majority voting is important, and we need to look into that. It is politically a very difficult reform proposal, I guess, but I think it's the only way forward. Or we could also think about more flexibilization also within the European Union in terms of enhanced cooperation and all these different measures where not all member states immediately participate in all policy areas. But then we also would need to look into more policy reforms, like, for example, the common agricultural policy. I mean, particularly if Ukraine is gonna join, the common agricultural policy is gonna be affected, of course. Cohesion funds, structural funds, they are all gonna be affected, and we also need reforms there. But now coming back to the rule of law, and this is what I said in the beginning, for me, reforming the tools on preserving the rule of law is one of the key reforms that we need to get into, regardless of whether we're gonna see an enlargement or not. But this is really something where, I mean, we have Article 7 that allows then a member state to get its voting right lifted from the country. But we also have the conditionality mechanism where it's more about funds, but I don't think it's sufficient. Yes. About the position of the European Union on the global scene, do you think that, I wouldn't say enlargement, the completion of the European Union would help in a way to make the Europe the stronger player in a way? I mean, of course, the more the merrier, I would say. No, but I mean, I would say, I would answer that on two levels. Well, first of all, looking at the single market size, you know, the bigger that market is, the more beneficial it's gonna be for everyone. And also, you know, for the acceding countries, it's of course better, and it's also on the global scene, and also now realizing having all those, you know, tariff conflicts and almost wars going on in the world, I think a strong single market is important. Of course, also geopolitical, and this is also what we see right now, that we need to structure the European security order independently from the transatlantic relationship. And there, of course, also having all European states on board and cooperating together helps. Not all of them are NATO members, some of them aren't, so we actually have to find ways of also kind of finding formats on the EU level and European level, I would say. But having said that, we also have to make sure, and this is now taking me back to the reforms that ensure the EU's capacity to act, but it wouldn't help to enlarge the European Union if it's then weakened from within, if it's becoming dysfunctional. And this is something that we have to keep in mind. Then it won't be the more the merrier. Yeah, exactly. It won't be the more the merrier. The different logics. Yeah. About the rule of law, let's go back at the region, the countries from the region. Where do you see the main weaknesses? In which particular areas within the rule of law? Maybe, I don't know, the governments, institutions, public administration, corruption, clientelism. I don't know. Well, it's the whole package, I think. Whole package. No, I think you do see, of course, progress, and also looking particularly at North Macedonian latest progress report from the Commission. You know, it's moderately prepared with, you know, progress in some areas, slow progress in others, and not much progress in, you know, I think it was public administration where it was not, status quo, yes. So where you still need to tackle the recommendations from the previous reports. But I think we have to keep in mind, and here again I would say we need to look at the full package, because it's not only about the judiciary, it's not only about functioning institutions, that's all important, because, you know, rule of law is basically defined as if all public powers act under the constraints of set by the law, in accordance to values like democratic and fundamental rights values, and under the control of independent and impartial courts. And I think here, of course, there is room for improvement in the countries of the Western Balkans. But then you also have to look into more the factor how these institutions are then also, and the rules are implemented. And I think this is one of the weaknesses of the EU's enlargement or accession policy toolbox, because you tick boxes. It's a very technical level. But it's also very important to then have the right persons that implement the rules according to the rule book. Yes, that was something that our friends from Montenegro complained, especially people who are fighting against corruption, those NGOs and experts, that actually there is just ticking boxes without real implementation. That is a problem. But talking about the European Union and some countries within that are not respecting all criterias, we mentioned briefly about that, this dilemma, but it's still there, and it sends mixed signals to these countries here in the region, because when you see that some country that is already a member state and is violating the principles and the basic values of the EU, then the question is, is the Union really united in defending these values? Yes, I think the European Union still is united in defending the values, because currently we have one bad pupil, so to say. You know, it's Hungary. I mean, this is something that everybody is aware of, and also Hungary is also more an outlier, and also with regards to the foreign and security policy. So here we really have a bit the troubled child of the classroom, basically. There was also Poland, but I think Poland is a good example, and this is when we talk about resilience of rule of law, an example how also through elections, basically, the tide might be changed. So here we still have to see how Poland is actually evolving in the future and how things are going to develop, because it also takes time to reverse rule of law regression by using rule of law means. You know, you simply cannot, you know, use very strong means in order to then reinstall a good, what we think is a good system, basically. But I do fully acknowledge the fact that, of course, if the European Union wags its fingers at the candidate countries and say, you know, you need to reform, but, you know, we have our own house not in order. So I think this is why I really think we need to reform on both sides. But I also would like to say that for me it's always important, because I do also acknowledge, you know, the leverage and the conditionality of the European Union can help to reform a system and a rule of law system, but there should also be an intrinsic motivation of the country in question to have a functioning rule of law system, because it cannot be the fault of the European Union that reforms are not taking place, or the only fault, you know, of the European Union that reforms are not taking place. So I really think that the accession procedure should facilitate those reforms, but the motivation has to come from within the country. And not only institutions, but also citizens should be aware and push for these reforms and hold accountable the governments. And my last question is, we also mentioned transatlantic relation, and it's like the elephant in the room. You cannot ignore it. Definitely not these days. Yes. How do you think that the new administration, it's not even that new anymore, but still the Trump administration will influence these relations with the EU and in some way influence also enlargement policy and all other policies in the Union? I mean, we all listened to JD Vance's speech at the Munich Security Conference, where he was really attacking the European Union for not you know, playing according to its own values. And so I think that that was a clear sign that the transatlantic relationship is really kind of, you know, on shaking and dissolving maybe even. So we have to really look into our own independent policies and stand our own grounds, basically. But I think, of course, you know, if you have also more democratic and rule of law regression in the United States, this is also going to have an effect on the other democracies in the world. So if the global democracies, our democracies are in decline in the global order, it's very difficult to then on a national level also hold against it. But I think we have to find every means to still say, okay, we believe in our values, we believe in our rule of law systems, and we actually have to fight for them. And this is something what I think very important. We will then have also to see how the United States are then actually trying to engage also in this region. You know, we haven't even talked about the issue of external interference yet, you know, it's because it's not only Russia or China active in this region, but also the United States might get engaged through economic means or political means and all that, and we have to keep a close eye on that. Yes, maybe that's why European Union should not leave this region as a battlefield, let's say. Definitely not. So, yeah. This clash to happen. Thank you very much for the interview and for the messages. Yeah, thank you for having me. Thanks. Јана Цветковска-Лазаревска е дипломиран фармацевт, специјалист по фитотерапија и автор на македонскиот бренд на природна козметика Игнеа, кој се произведува токму овде во Куманово, каде што сме денес на гости. Денеска сме овде во царството на ароми и мириси на Игнеа. За почеток, те молам, раскажи ни што е Игнеа. Игнеа, еден период стално ме прашува што е тоа Игнеа, јас навистина не знам што да одговарам, додека еден ден не сватив дека станува збор за една филозофија на живеење. Зошто тоа така го кажувам? Затоа што на почеток ова што тука го гледате, значи козметиката, беше едно мое хоби, кое јас го дадов во служба за да може едно уништено парче земја од пестициди да се обнови и да се создаде еден мини екокомплекс. Така да, кога ќе се земе во предвид дека станува збор за здрава храна, за престој во здрава животна средина и нанесување на здрава козметика, го заокружувам оној концепт да кажам дека сепак Игнеа станува, дека Игнеа е филозофија на живеење. Меѓутоа, Игнеа како тип на козметика спаѓа во која категорија? Значи, спаѓа во групата на еко арома козметика. На прво место еко, затоа што ние навистина се грижиме за животната средина. Дури некој ако има земено и купено некој од нашите сапони, може да види дека ние навистина повикуваме, значи, човекот да се сврти кон природата и да на било каков начин, значи, помогне во обновување и зачувување на самата природа. Работиме на принцип на зелена хемија и, значи, рециклираме дел од амбалажата која што ја употребуваме и арома козметика, затоа што ја користиме ароматерапијата со цел да постигнеме било каков ефект кој што го сакаме на ниво на кожата. Што конкретно значи тоа кога некој ќе користи козметика од Игнеа? Каков тип на продукти нанесува на своето тело? Значи, најпрвин, еден наш производ, кој што го гледате тука, содржи минимум 99,4% на суровини од природен извор. Па дури, значи, имаме препарати кои содржат и 100%, значи, на суровини од природен извор. Тоа значи дека она што го добива, значи, кожата, станува збор за исхрана и за нега, значи, на кожата. Секој наш препарат е проткаен со ароматерапија, што е дел од мојата специјализација по фитотерапија, затоа што верувам дека ароматерапијата навистина дава еден убав ефект, значи, во организмот, и тоа не само, значи, кога е во прашање кожата, него кога е во прашање целокупниот организам. Ако може да се направи некаква компарација со конвенционалните продукти, општо земено, за каков сооднос станува збор во однос на користење на продукти, односно суровини од какво потекло? Значи, кога станува збор за конвенционалната козметика, станува збор за сосема друг правец во козметологијата. Значи, некој ако ми даде, еве, неодамна се случи да ми дадат препарат заедно со составот, да можам да го составам како тој би бил, значи, да се формира еден нов бренд. Верувајте ми, јас тоа не знам, значи, да го сработам. затоа што сето она што се употребува е излезено од лабораторијата. Значи, било збор да станува за емулгатор, било збор да станува, еве, да кажеме, хиелуронската киселина. Она што јас тука го работам, значи, работам со хиелуронска киселина која што е добиена од пченица. И станува збор за природен извор на хиелуронска киселина, за разлика, значи, во конвенционалните продукти, каде што всушност се користи она што ние го добиваме по лабораториски пат. Колкав процент од суровините кои што ги користите во вашите производи се со македонско потекло? Дали велиме дека Игнеа е македонски бренд, меѓутоа реално колку може да се направи производ од домашни суровини? Може да се направи, меѓутоа тука имаме еден проблем, тоа е легислативата. За да ние добиеме, значи, сертификат за пуштање во промет, мора у суштина, значи, да поднесеме сертификат за потекло на суровината. И таа мора да биде, значи, контролирана. Така да, у глобала, она што тука го гледате, сем некои исклучоци, станува збор за суровини кои што доаѓаат најмногу од Европската Унија. Баш и разговаравме додека доаѓавме наваму за тоа колкав неискористен потенцијал всушност имаме во земјава од аспект на производство на суровини кои што би биле и за козметичката, меѓутоа и за пошироката хемиска индустрија. Еве, вие како стручно лице, што мислите во овој дел? Значи, да тргнам од имотот кој што јас го имам, значи, таму има доста, значи, од овие лековити билки кои што се користат. Јас многу едноставно можам да направам дел од мацератите или дел од екстрактите, значи, кои што ги користам, да ги направам точно, значи, користејќи ги суровините од таму. Меѓутоа, јас, за жал, тоа не го работам, освен ако не станува збор за нешто, значи, мое лично, значи, лична употреба. Едно кантерионово масло, значи, го спомнеме. Еден невен, значи, да го спомнеме. Дури и смилјот како таков што јас секојдневно го користам, пошто целава моја козметика е на база на смилј, навистина го има по нашиве планини сѐ уште и карпести предели, така да може дефинитивно, значи, да биде искористен. Еве, еден повик и една идеја, значи, за некого да може да се зафати, значи, со производство на суровини кои ние потоа би можеле да ги употребуваме. Јана, како започна ти всушност со идејата да произведуваш козметика и дали може денеска да се каже дека Игнеа е бизнис бренд кој што стои на здрави нозе? Значи, ја како што кажав, почнав од хоби и тоа започнав кога бев на специјализација по фитотерапија. И обично така некако е со мене во животот, она што на прв момент ми изгледа многу тешко и несовладливо, кога ќе навлезам во проблематиката и ќе го совладам, тогаш во суштина произлегуваат некои мои, значи, идни проекти. Најтежок ми беше дефинитивно, значи, испитот од технологија на специјализација, иако, значи, во ствари технолошки решавање на рецептурата и како ја би можела, значи, таа рецептура да ја изменам. И како навлегов, значи, во длабочина на таквото нешто, у суштина се роди желбата, ај да пробам, нели, како тоа би изгледало кога ја би го направила во лабораторија и дали навистина би излегло, значи, нешто корисно. Оттука почнува, значи, целиот проект и како првин употребувано на мојата кожа и кожата на најблиските мои и дури потоа го ставам во промет. Кога ќе се уверам дека нештото навистина дава ефект она што јас сакам да го постигнам. Денеска колку производи имате во вашата палета под овој бренд и колку всушност луѓето ја препознаваат вредноста на ова што вие го правите? Значи, имам некаде околу 15-тина производи и можам да кажам дека сѐ повеќе и повеќе клиенти имам кои што, значи, се заинтересирани за ваков тип на козметика. И она што е за моја среќа, значи, најмногу работам 70% со постојани клиенти. Кој е типичниот профил на корисник на Игнеа производ? Значи, кога би сакала да ги поделам, морам да ги поделам во неколку категории. Една категорија се дефинитивно особи кои што имаат проблем, значи, со кожата и кои што се одуговлекува, значи, долг период. Втората категорија се на лица кои навистина се свртени кон природата и кои сака, значи, и гледаат што е можно повеќе природни, значи, производи да користат, тука вклучувајќи ја и козметиката. И третата категорија која што денеска ми станува можеби и најголема, тоа се особи кои што сакаат што е можно подолго да го задржат оној младешки изглед на својата кожа. Затоа и го формиравме Fit Face концептот заедно со Нена Јоновска, морам, значи, да ја спомнам, на инструктор по фејс йога сертифициран, каде што, значи, направивме, почнуваме со работилници под мотото Природен ботокс. Сакаме да им понудиме една алтернатива, значи, на жените да можат или да го одложат, значи, тоа едно боцкање ако веќе сакаат да се боцкаат, или воопшто, значи, да не подлегнат по таквото нешто, сочувувајќи си ја својата автентичност. Природната нега, добрата хидратација, значи, морам да кажам, со годините и со превенција, навистина вродуваат со резултат. Затоа што сето она што го нанесуваме на кожата, некогаш она го препознава како страно тело. Ако го препознава како страно тело, ќе сака, значи, да го исфрли. Тука ние доста правиме дехидратација на нашата кожа и тука нашата кожа најмногу страда. Така да, значи, годините не можеме да ги избришеме, значи, генетиката е таква каква што ни е, меѓутоа, у секој случај, правилната нега на кожата, која што е искомбинирана, еве, со масажни техники и со фејс йога вежби, навистина мислам дека вродуваат со ефект. Станува ли ова популарно во Македонија? Мислам дека да. Една од тоа што и преска сакав да кажам, значи, ние кои што работиме природна козметика и овој тип, значи, на козметика, пошто сепак е ова некоја лабораториска производство, се соочуваме на еден начин и со едукација. Значи, ние сме и еден вид на едукатори и на тој начин пробуваме преку едукацијата на клиентот да му ја доближиме природната козметика. Така да гледам дека се повеќе и повеќе луѓево се заинтересирани за проектите кои што ние, значи, ги изведуваме. Еве, веќе правевме еден проект тука у Куманово. У Сити Мол, значи, ќе имаме два проекти, ќе имаме, значи, еден проект сега у Паблик Рум на 12 декември, така да гледам дека жените се повеќе и повеќе, значи, го прифаќаат таквото нешто. Сака да научат како да ја негуваат својата кожа, сака да пробаат, значи, новини. Ако сакаме да се охрабриме и да размислуваме малку поамбициозно и на големо, кој е потенцијалот и предусловите што треба да се створат, Игнеа од лабораториско производство, како што велите, да прерасне во едно поголемо производство и да стане препознатлив извозен македонски бренд? Значи, најпрвин квалитетот на производите, морам да кажам, значи, верувам дека е веќе потврден и тоа е нешто кое што го диктира пазарот и побарувачката, нели, на пазарот. Меѓутоа, од друга страна, финансиите се тие кои што сепак, нели, ова е лабораториски тип, она што ние фармацевтите стално го викаме, можеби магистрален облик, значи, на производство, сепак треба тука фабрика, да кажам, која што би можела, значи, да ги произведува, за да можеме ние да излеземе надвор и со стандарди и со сите тие поддршки у позадина. Иако сертификатите кои што Игнеа ги има, дефинитивно, значи, сега би можеле да прават извоз. Меѓутоа, производството е сепак, тоа се многу мали серии кои што тешко го задоволуваат и македонскиот пазар, а не па ли да размислуваме за нешто понатаму. Има ли поддршка во нашата земја? Како што повеќе жени, па и не само жени, да се охрабрат од она што им е љубов и вештина да направат бизнис? Значи, има поддршка. Еве, на пример, вие сте еден облик на поддршка и многу ви благодарам што сте денеска, значи, тука и што сте го препознале нашиот квалитет, да кажам, и нашиот бренд, за да може, значи, да дојдете. Има поддршка во облик на грантови, затоа што она апаратура која што ќе ја видите, значи, во позадина, у суштина, се е од грантови добиена, затоа што секој апарат, значи, кошта доста. Меѓутоа, од друга страна, кога е во прашање љубовта и кога е во прашање, значи, ние у Македонија навистина имаме многу големи таленти и можам да кажам, а и денеска правам огромна разлика во тоа кога нешто се работи со љубов и кога нешто го работиме затоа што мора да го работиме за да донесеме, нели, некоја плата дома, многу е голема разлика. Има поддршка, значи, има грантови, меѓутоа мора да признам дека и тешко се доаѓа, значи, од друга страна до нив. Досега ги кажавме убавите страни на паричката и на приказнава, но кои се реалните проблеми со кои што секојдневно се соочуваш во работата? Значи, еден од најголемите проблеми мене ми се сепак, значи, финансиите. Значи, во секој мал бизнис, значи, финансиите се навистина голем проблем. Веќе спомнав, нели, од апаратурата за која јас се снајдов, меѓутоа, еве, не е битно само да го имаме и добриот квалитет на производот, не е битно, нели, само да обезбедиме и апаратура, битно е да се чуе за нас, нели, да тој производ го најде својот клиент и својот купец. Маркетингот е нешто кое што навистина изискува многу трошкови, а Финансиски, значи, многу тешко, значи, се обезбедуваат, затоа што ние се финансираме самите од себе. Ние сме, како да кажам, значи, малите претпријатија се кредито неспособни. И така да ни останува, значи, сами да се снаоѓаме и, од друга страна, значи, можеби би требало, сега не знам дали да кажам од државата или од било кого, да имаме малку поголема поддршка како стартапи, затоа што последен пат кога ставав, еве да кажам пример со виртуелниот терминал, навистина како стартап немав никаква помош. Споредено еве со маж ми, да кажам, кој што има одличен бизнис, он плаќа и помалку за тој еден терминал и плаќа, значи, многу помал процент од она трансферот на средствата, што е затоа што ја како мал микробизнис уопште не сум интересна и со обртот кој што го правам за, да кажам, за банките или за било кого. Во набавките исто така. Значи, го немаме она помош како стартапи, затоа што на нас ни е многу попотребна него, да кажеме, на некој друг бизнис. И практично со тоа доаѓаме до почетокот, а тоа е дека Игнеа е филозофија на животот. За каква филозофија на животот станува збор? Убавината во секој поглед. Значи, јас стално знам да кажам на духот, на душата и на телото. Јана, сега предлагам да не однесеш во твојата лабораторија, каде што ќе прикажеме, ќе демонстрираме како во реалноста изгледа производство на еден производ од брендот на Игнеа. Јана, што ќе правиме сега во твојата лабораторија? Значи, многу размислував што би можеле да направиме, да биде онака релативно кратко, да би можел целиот процес да се опфати. Се решив за еден серум за лице кој што е, и тоа на база на овошни киселини. Негова карактеристика е тоа што овошните киселини кои што јас ги користам се всушност природни екстракти. Е, сега него го употребувам во две ситуации. Едната ситуација е кога луѓе имаат мелазма на флеки, значи, по лицето, а втората ситуација е кога е во прашање акни. Обавезно е ноќен серум и на самата декларација, после мислам дека ќе залепиме некоја декларација, сум потенцирала со црвени букви да се става, значи, ноќе. Супер, да почнеме? Да почнеме. И оваа формулација која што ќе ја работиме, у суштина станува збор за гел емулзија. И она што првин ќе треба да направиме е да направиме гел. Ја ќе те замолам, Верица, ако сакаш денеска да работиш со мене и да ми помагаш. Секако. За да направиме гел, значи, ќе ни треба некоја гелирачка субстанца. Еден кома? Кома еден. Можеш тука да ги ставаш овие нечистите. Еве ме, точно? Точно. Те молам, од ова имаме 8,1 грам. На крајот ќе видиме Верица што успеа да добие. Она што најпрви треба да добиеме, да добиеме една гел структура. Потоа таа гел структура ќе ја претвориме всушност во емулзија и дури на крајот ги додаваме активните компоненти кои што би сакале да ги додадеме. Секогаш кога работиме, всушност, значи, работам јас или со хидролати, зависно од рецептурава, или во овој случај, значи, станува збор за дистилирана вода. Ова е хомогенизатор, кој што всушност, значи, ни служи за да може да ја хомогенизира било која, значи, дали станува збор за гел или емулзија, и без него не би можеле, значи, да добиеме препарат кој што е со добра конзистенција. Е, сега, содржината ни е далеку помала, меѓутоа, значи, доволно ставив, за да можеме да го искористиме хомогенизаторот и да можеме да го пуштиме. Постои, значи, една одредена граница испод која што не може да одиме кога работиме со него. Секогаш кога правиме гел, у суштина минимум 10 минути, значи, треба да помине за да добиеме добра гел структура. Барем за овој гел што тука ние денеска го употребивме. И сега треба од гелот кој што веќе го направивме, да направиме гел емулзија. Затоа мора да додадеме емулгатор. Емулгаторот ни служи за да може масната и водената фаза да ги спои во едно. Антимикробно средство обавезно додавам, значи, во сите мои препарати, затоа што е неопходно, нели, да добиеме добра микробиолошка чистота. И секогаш, значи, кога работам во мои препарати додавам пантенол, затоа што прави добра регенерација на кожата, а особено искомбиниран со овошните киселини во овој серум, ни е неопходно за да може да ни направи добра регенерација во исто време. Она што исто така ставивме, тоа е скваланот, кој што всушност представува средство кое што врши добра хидратација и нега на самата кожа. Кога е во прашање ароматерапијата во овој серум, значи, направен е спој да може да, ставено е чајното дрво, за да може всушност, значи, да го регулира лачењето на себумот. Меѓутоа, поради тоа што кажавме дека овој серум го користам и кога е во прашање мелазмата и хиперпигментациите, тогаш, значи, ни е искомбиниран со масло од лимон, за да можеме всушност, значи, да делуваме и на тие хиперпигментации. Е, сега, кога користиме масло од лимон, етерично масло, мора да знаете дека, уствари, самиот он е фотосензитивен, може да предизвика фотосензитивна реакција. Затоа она што јас го користам, у суштина е, хемичарите тоа многу добро знаат, дека фуранокумарините се тие кои што предизвикуваат фотосензитивна реакција, така да користам етерично масло од лимон кое што е без фуранокумарини. И ако не е проблем, Верица, дали би сакала другата мешалка да ни ја додадеш? Веднаш. Тука во овој дел кој што ми е за нечисто. Она што е наредна фаза е ставање на серумот во стерилни контејнери, односно овие шишенца, кои што пред малку ги извадивме од стерилизаторот. И нормално последна фаза ќе биде ставање, значи, на рокот на серијата. Значи, добиваме целосно хендмејд козметика. Така е. Помината низ рацете на Јана. Се им лепиме, значи ги етикетираме И на декларацијата, значи, ставаме рок на употреба и ставаме серија. Дали ќе сакаш, Верица, ми помогнеш? Секако. Ова ни е печатот за датумот, ова ни е за серијата. Наместен е датумот. И сега датумот, да, наместени се, датумот го ставаме тука, кај што пишува употребливо до, до него серијава. Вака? Да. И таа серија после јас ја внесувам во дневникот за производство, за да бидам сигурна и да можам да водам евиденција. И ова е серумот со овошни киселини, со природни овошни киселини, за кој што дефинитивно се надевам дека на клиентот ќе му биде од корист и ќе му помогне во решавање на неговите проблеми. Јана, ти благодарам многу што не пушти во твојата лабораторија и што успеавме со свои очи да видиме како се прави хендмејд Игнеа козметиката. Ја ви благодарам и ве поканувам секогаш кога сакате и кога поминувате тука да бидете мои гости. Благодарам многу. Следната емисија се гледаме повторно со нова тема од процесот на европските интеграции. Следете нас и јавниот сервис.